Гледате неделно интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е градоначалникот на градот Тетово и лидер на политичката партија БЕСА, господинот Билјал Касами. Господине Касами, повеќе од 100 дена сте прв човек на градот Тетово, за кој што ветувавте дека ќе го направите европски град. Но до што можевме да го видиме и да слушнеме од тетовчани, се уште низ улиците има ѓубре. Се жалат тетовчани на проблеми со водата, владе и некаков сообраќаен хаос, тешко се доаѓа до паркинг во Тетово. Од денешна перспектива, дали е полесно да се вети, отколку да се реализира? Не, од денешна секогаш полесно е да се вети, отколку да се реализира. Но сепак, имајќи предвид ситуацијата во која ја најдовме општината, и времето на која сме на начело на општинска администрација, мислам дека е рано да се направи проценка дали може тоа што е ветено да се реализира. Значи, јас ценам дека тоа што е ветено ќе биде реализирано за Тетово во сите проблеми во кои, со кои се соочува Тетово. Како што рековте, проблемот со ѓубрето, проблемот со улиците, проблемот со водата, со кучињата, скитници, све тоа што не личи на еден град каде што треба да живееме достоинствено као граѓани, као жители. Тоа што ние го најдовме во општината, што за мене беше неочекувано, е хаосот на општинската администрација и проблемот со финансиите. Сите разговара дека општината е задолжена, но после помошта на централната власт која беше дадена на општините во претходната администрација, каде беа платени пола од долговите на општините во тој дел и на општина Тетово, никој во најмала рака јас очекував дека долгот на општината со се институциите кои се формирани од општината може да биде на 24 милиони евра. Значи, само долгот на општината, без другите јавни предпријатија, школи и така натаму, е над 14 милиони евра без пресметка на каматите кои се допресметуваат, нели, каматите од извршните налози, од кога ќе се наплати главнината, тогаш се допресметуваат каматите, што значи може овој долг да биде и повисок. Значи, ние сме во ситуација кога општинската сметка е блокирана. Значи, јас 6 месеци сум на чело на општината и уште немам извршено ниту едно платјање, туку све оди по налог, по извршните налози. Само платите кои по закон се гарантирани и платјањето на платите и придонесите се платени од моја страна. Се друго, значи, оди преку извршните налози. Така да, во ова фаза нас ни беше приоритет да се консолидира финансиски општината, за да ние ја вратиме на располагање општинската сметка, за да може да планираме. Така, но факт е дека не е во добра кондиција општината. Вие и транспарентно на билборди го објавивте долгот на општина Тетово, но знаете како, граѓаните сепак очекуваат решение на нивните проблеми. Жално е градот под шара да има проблеми со водоснабдувањето. Еве, веројатно сите би сакале да слушнат кога конечно ќе се реши тој проблем и кога ќе профункционира водоводот така како што треба. Значи, за жал, во делот конкретно на водоснабдувањето, ние очекувавме дека и тоа беше и моја, нели, позиција во на кампањата, дека Тетово има проблем со дистрибутивната мрежа за вода, која и стварно е проблем, реален проблем. Во тој дел, за жал, не најдовме не основен проект, туку не најдовме ниту feasibility студија за да видиме кој е реалниот обем на проблемот. Значи, каде и колку треба да се интервенира за да може водата која ни доаѓа од планините да може да оди до секој граѓанин. И во тој дел ние одма се ангажирахме и веќе сме во фаза
на договарање подготовка на физибилити студија за да после одиме со следниот чекор да подготвиме основен проект, да видиме колку ќе не кошта тоа и да најдеме финансии за рехабилитација на дистрибутивната мрежа. Но, за жал, значи, за да проблемот биде уште посериозен и цевководот кој ја носи водата, системот кој ја носи водата од Лешница, од местноста Лешница во Шара, и тој, значи, не е реализиран согласно стандардите. Од моето доаѓање на чело на општината, околу 4 пати во текот на зимата, нели, на најтешката зима, беше во дефект тој систем и требаше луѓето од јавното предпријатие да интервенираат во екстремни услови за да граѓаните не останат без вода. Значи, ние очекувавме дека доводот на вода ќе биде, нели, инвестицијата пошто поради тоа што беше нова, ќе биде во ред и ние ќе треба да работиме само со дистрибутивната мрежа. Сега, за жал, значи, ние треба да интервенираме и во тој проект кој е нов проект. Уште не е направено примопредавање на тој цевковод и тој треба, значи, да се интервенира за да се рехабилитира, за тоа што во зимски услови, кога е во користење на тој цевковод, тој не е во функција. Така. Уште малку околу проектите. Во предизборната кампања ветивте дека ќе изградите 7 катни гаражи за не повеќе од 6 месеци, меѓутоа досегајте не е изградена ниту една. Сега велите дека проблем е тоа што локациите кои што сте ги предвиделе за тоа не се во собственост на општината. И што понатаму? Зошто ете си задавате рокови кои што не може да ги запазите? Кога дојдовме тука, кога почнав ја, нели, да истражувам за да можеме одма да ги ставиме во процедура изградбата на тие особено монтажни паркинзи, дојдовме до информација дека Тетово нема во собственост, значи, локации. Тие локации, за жал, се собственост, односно во користење на стамбените згради. И не можеме без нивна дозвола да градиме. Во некој од паркинзите дури има и подземни скривници. Значи, и да договориме со граѓаните, немаме право да градиме над скривалиштата. Така да, во ситуацијата, во тие места и во таа динамика е тешко дека може да се реализира. Но, сигурно, значи, ние не се откажуваме и ако не можеме за 6 месеци да изградиме, тоа не значи дека во текот на мандатот нема тоа да го реализираме. Значи, ние остануваме посветени тоа да го реализираме и ќе го реализираме. Неколку пати досега во разговоров се провлекува проблемот со финансиските проблеми на општината Тетово. Не сте сигурно единствената општина која што има долгови, но за нив постојано ги обвинувате, нели, претходното раководство. Неодамна дури и покренавте кривична пријава против претходната градоначалничка Теута Арифи, а велите дека злоупотреби на општинскиот буџет правеле и други високи функционери на ДУИ. Господине Касами, кои се вашите очекувања од надлежните институции, од органите на прогонот по однос на обвинувањата, на доказите кои што предпоставувам имате докази кога зборувате за такви злоупотреби? Ги предадовте ли некаде? Очекувате ли и како очекувате да реагираат надлежните? Значи, ние очекуваме институциите да реагираат согласно устав и закон. И затоа ние вршиме својата обврска со тоа што ги собираме доказите и ги доставуваме до надлежните институции. Во ситуацијата ние сме во постојана комуникација со антикорупцијска, нели, агенција и истовремено со јавното обвинителство. До сега 2-3 кривишни пријави се веќе доставени до јавното обвинителство. Според информациите, едно од нив веќе е доставено до обвинителство за организиран криминал, за тоа што се вклучени повеќе лица, 4 граѓани, 4 лица. Веќе сме во фаза на подготовка на две следни кривишни пријави за кои
имаме основини сомненија дека се злоупотребени позициите. Едната е за договорите на дело на нели претходната градоначалничка, кој веќе може би следната недела ќе биде пуштена, и другата е за злоупотреби на позиција на еден директор на средно училиште, за кој веќе од внатрешна ревизија се констатирани сериозни злоупотреби на позиција, за кои ќе следи исто кривична. Господине Касами, вие сте лидер на политичката партија БЕСА, чии што двајца пратеници во собранието веќе се приклучија на активната блокада на законодавниот дом. Кои законски решенија те конкретно вашата партија ќе ги блокира во собранието? Каква стратегија имате по однос на таа блокада? Значи, ние нема да навлегуваме со барање за избори, па да создаваме дополнителни проблеми за државата и граѓаните. Но, истовремено, наше барање до нашите меѓународни партнери е дека мора да имаме дополнителни механизми за контрола на владата. Ако договориме дека во ситуацијата во која се наоѓа Балканот, поради војната во Украина, не е време да се организират предвремени избори, тогаш мора истовремено да се договориме да се создадат тие дополнителни механизми за контрола на владата, да се заштитиме од корупција од високо ниво. Ние за тоа што веќе имаме перманентни примери како високи владини функционери западјат во ваков висок криминал и корупција. Значи, ние бараме да тоа биде комплетно решение. И во дело да договориме дека да, поради ситуацијата во регионот, нема да одиме на предвремени избори, но истовремено со договарање на тие дополнителни механизми како владата да се контролира, да не западне во вакви корупцијски скандали. Во каква комуникација сте со ВМРО-ДПМНЕ и дали би коалицирале при евентуално предвремени избори, доколку се договорат? Иако имаме редовна комуникација, немаме некаков договор за следните чекори како ќе се координираме во делот на притисокот на нови предвремени избори. Што се однесува до соработка формална за следните избори, искуството во делот на соработката формално пред изборна со Социјалдемократскиот сојуз не става во позиција да два пати размислиме за следен чекор дали би направиле пак некоја предизборна коалиција во ситуација кога друго се ветува, како што разговарав ми на почеток, друго се ветува и друго после се реализира, ние во ситуација кога немаме некоја гаранција дека тоа што ќе го договоривме, затоа што тоа што договоривме ние предизборно, воопшто не беше реализирано во текот на времето што бевме ние дел од владата, и затоа ние излеговме. И во тој дел, значи, ние повеќе ќе се подпираме нашите партиски капацитети, затоа што во демократија гласовите се важни, прават мнозинство, и според таа позиција, специфична позиција во собранието кој што прави мнозинство, ќе ги реализираме и нашите програмски определби во следната влада. Ви благодарам за разговорот. Беше мој задоволство. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Се гледаме за една недела. Довидување.